Со осветлување на новогодишната елка поставена на плоштадот Македонија, утре вечер во 19 часот ќе се отвори и Винтерленд, новогодишната населба која ќе придонесе за празничниот амбиент во градот, во пресрет на новогодишните и божикните празници. Како што соопшти град Скопје, осветлувањето на елката ќе биде придружено со настап на средношколскиот хор, составен од 120 ученици од девет средни училишта на град Скопје, кој околу половина час ќе изведува божикни песни. Средношколците на плоштадот Македонија ќе пристигнат придружувани од членовите на градскиот дувачки оркестар, кој ќе изведе парадно концертирање од старата железничка станица па до улицата Македонија, се до плоштадот Македонија. На осветлувањето на новогодишната елка ќе присуствува и градоначалникот Петре Шилегов, кој ќе го означи почетокот на новогодишното празнување во Скопје. Просторот околу елката е уреден како новогодишна населба со украсни куќички во зимски амбиент и катчиња за игра и смеа. Во населбата со име Винтерленд, односно Зимска земја, ќе има и мала сцена на која секојдневно ќе се организираат настани кои ќе го привлечат интересот на сите граѓани, без разлика на возраста. Ќе има и топ за создавање вештачки снег, со што ќе се дополни зимската слика. Во населбата ќе има катчиња за детски игри, како и разновидни содржини од новогодишен карактер. Просторот околу елката пак ќе биде организиран како дел за храна и пијалоци, каде што граѓаните ќе може да седнат и да уживаат во понудата на околните куќички. Градот Скопје ги повикува сите граѓани да дојдат на плоштадот и заедно да ја почувствуваме новогодишната магија. Официјалната празнична програма во центарот на градот ќе почне на 15 декември.